Можам со сигурност да кажам дека тоа што ни беше првична идеја во однос да отвориме нов културен простор во градот Скопје и да го отвориме Македонскиот народен театар надвор од матичната сцена, во однос на нашите две матични сцени, на големата и малата, се направи еден простор каде што уште од првата година имаше одличен прием. Со второво издание на сцената Славиша Каевски, доказ е самата копродукција што ја склучивме со новото платформ радио Стереолаб. Наидовме и на поддршка од Македонски Телеком, која многу ни значи, и бидејќи претходниот пат и самата сцена, името на самата летна сцена е Славиша Каевски, кое што е многу значајно, се одлучивме оваа летна сцена да биде во попозитивен дух со млади бендови. За жал ни се случи една голема трагедија во Кочани, каде што, како да кажам, за жал, но некако оваа сцена се покажа дека не само што може да влијае на солидарноста, на хуманоста, туку и да се покажеме и ние како театар и самата публика која што ќе може да помогне на страданите на кои што им е потребна најголема помош.